Ромската заедница во Тетово по повод 8 април, Светскиот ден на ромите, организираше фудбалски турнир со поддршка од невладината организација Сонце и општина Тетово. Истиот ден се организира низ целиот свет и ние во Република Македонија, и така да на локално ниво Тетово ќе го одбележи свечено овој празник со тоа што е организиран турнир во мал фудбал и концерт кој што утре ќе се деси во 19 часот. Идејата на нашата организација беше да ги собере заедницата и да договори пред настанот што сака ромската заедница да направи. Одлуката на самата ромска заедница беше да се организира мал турнир и концерт, така да ние заедно со општината Тетово, кој што го поддржува овој настан, го одбележуваме овој ден. По турнирот од ромската заедница во Тетово ќе фрлаат црвени рози во река Пена во чест на загинатите жртви на Холокаустот. Во чест на загинатите жртви за време на Холокаустот, денес ќе фрлиме ружи во самата река и така ќе го одбележиме празникот. 8 април е денот посветен на историјата и културата на ромите, кој се одбележува низ целиот свет, афирмирајќи ја потребата од поголема поддршка за ромската популација.